Александар Спасовски. Добар ден, ви благодарам што сте со нас. Со договор разговорите да продолжат заврши вчерашната средба меѓу премиерот и лидерот на Алијанса за албанците околу нивниот статус во владината коалиција. Според информациите кои ги соопштија владини извори, Мицкоски и Таравари разговарале во, како што се вели, конструктивен дух, а премиерот го пренел она што го изјавуваше во медиумите. Мицкоски пред средбата очти порача дека Таравари ќе мора да одбере дали ќе остане во владата или ќе соработува со Дуи, бидејќи за него, како што рече, соработката со Дуи не е прифатлива опција. И Таравари коментираше во пресрет на средбата, убатувајќи критики до коалицијата Вреди, и најави дека неговата партија дефинитивно останува на тоа на изборите да настапи со самостојни советнички листи, додавајќи дека е подготвен и да ја напушти владата. Доколку Таравари реши да си замине од владата, владеачкото мнозинство би се спуштило на 73 пратеници. Премиерот, а вчера и председателката Силјановска коментираа дека за влада се потребни 61 пратеник и дека во моментов мнозинството е во комотна позиција и дека нема потреба од организација на предвремени парламентарни избори. Владачката ВМРО-ДПМН неделава на седница на партиските тела се очекува да донесе одлука за формирање на изборните партиски штабови, со што и официјално го почнуваат процесот на селекција на кандидати за локалните избори. Премиерот Мицкоски рече дека до крајот на мај ќе се знаат најголемиот дел од имињата со кои неговата партија ќе истрча на локалните избори. Во меѓувреме, партиското раководство веќе е на терен и секојдневно остварува средби со локалните ограници. До овој момент од ВМРО-ДПМН нема информации за сигурни кандидати. Подготовките за локалните избори течат и во Социјалдемократскиот сојуз. Партискиот лидер Филипче најави дека до крајот на јуни партијата ќе ја комплетира процедурата на избор на кандидати, а во текот на оваа недела ќе се знаат и првите имиња кои, како што рече Филипче, ќе бидат актуелни градоначалници кои ќе добијат шанса за нови 4 години. Подготовки има и во Знам, од каде се очекува месецот да ја формираат Скопската градска организација, кон средината на идниот месец да одржат и конгрес. Знам најавува самостоен настап на изборите со свој советнички листи и меѓусебна поддршка со ВМРО-ДПМН во одредени општини каде што ќе се договорат преговарачките тимови кои се усогласуваат веќе подолг период. Во коалицијата Вреди по разделбата со Таравари веќе неофицијално соопштија дека во Тетово и Чаир ќе одат со актуелните градоначалници, додека во Кичево ќе го кандидираат министерот за социјала Фатмир Лимани. Европскиот фронт, предводен од Дуи, ќе оди со заеднички листи на престојните локални избори. Информацијата денеска сподели пратеникот од турската партија, која е дел од коалицијата на Дуи. Лидерот Ахмети рече дека дополнително ќе се преговара за меѓусебна поддршка со останати политички структури, не исклучувајќи го и Арбен Таравари. Од фронтот на Дуи натаму остануваат на барањето за предвремени парламентарни избори. Сме отворени, како што кажуваат нашите лидери, и јас за соработка со сите субјекти во нашата држава, со збидувањето во коалицијата ВЛЕН се докаже дека тие немаат легитимитет, ние што се повикуваме на легитимитетот, тоа е дека ние сме победници и во претседателските избори бевме победници и победници во парламентарните избори, имаме 6 повеќе пратеници. Самиот Арбен Таравари призна дека 70% од гласачите немаат доверба во нив, дека не се ценети во нивните коалициони редови и Македонија по мене, например, со ова ќе оди по повеќе политичка криза ќе влезе и ние повикуваме, еве, доколку се вака, на предвремени избори, па да видиме кој фронт ќе биде тој искрениот фронт што нашите граѓани и гласачи очекуваат од нас. Ми се чини дека како ќе се одви за локални избори, ние кажавме начелно Европскиот фронт ќе излезе со своите заеднички кандидати на цело ниво на цела Македонија и со заеднички листи. Тука ќе имаме и ние представници од турската заедница во нивните листи. Работна група ќе ја проверува состојбата на зградите на Финки и Факултетот за физичка култура, кои со години стојат недоградени и пропаѓаат.
Освен физички увид, групата ќе ја прегледува и документацијата и ќе го дефинира начинот на кој ќе продолжи изградбата. За таа цел денеска беше подпишан меморандум за соработка меѓу Министерството за образование, УКИМ, Градежниот факултет и Службата за општи и заеднички работи на владата. Процесот треба да заврши до крајот на годината, а потоа да се распише тендер за доградба. Изградбата почна уште во 2015-та, а запре во 2019-та. Од тогаш на зградите не се работи ништо, а при посилен ветер од карабините летаат даски и градежен материјал, што може да биде опасно за минувачите и студентите кои секојдневно поминуваат покрај нив. Тој е проект почнат пред 10 години и тоа и не беше лесна работа. Во овој момент заклучивме дека ќе ни треба стручна помош за да ги направи сите потребни анализи, како што веќе кажа деканот на Градежниот, и за фактичката состојба на двете згради кои 10 години стојат непокриени во вид на карабина, но и за сите други елементи, например, машинскиот дел, електриката, греењето, се што опфаќа еден таков проект, и секако веројатно ќе треба и некакво дополнување на првичниот архитектонски проект, затоа што знаете дека веќе е донесена одлука дека фасадата дефинитивно ќе биде променета. Тоа нема да не чини денар, бидејќи деканот на Градежниот факултет заедно со УКИМ одлучија тоа да го направат како добробит за студентите и за целото општество. Ќе ја преземеме ова исклучително битна задача да практично си помогнеме самите себе си, односно да се вклучиме во завршување на објектите кои што припаѓаат на нашиот универзитет, да помогнеме на нашето ресорно министерство за да спречиме нивно понатамошно пропаѓање, односно да ја увидиме нивната моментална состојба и да најдеме најсоодветен начин за нивно одржливо завршување. Најлоша варијанта од се е овие објекти да останат во состојба во која што се, за кои што се потрошени сериозни средства, а со тек на време пропаѓаат. Ова е големо значење. Финк е еден од најголемите факултети на нашиот универзитет и воопшто во државата, со некаде над 5000 студенти кои што во моментов се распределени во капацитетите кои што УКИМ ги има во техничкиот кампус. И се разбира зградата за факултетот за физичко образование, спорт и здравје. Во моментов тие се сместени на својата локација, меѓутоа канцелариите, објектот во кој што е сместен факултетот се уште во субстандардни услови, така што ова ќе значи значително подобрување на квалитетот во кој што работат нашите наставници, студираат нашите студенти. Ние како служба за општи заеднички работи, нашето богато искуство при изградба на ваков тип на објекти, стоиме на располагање со нашата комплетна логистика и со нашиот човечки потенцијал и кадар да излеземе максимално пресрети и да дадеме се од себе за конечно да студентите, како што напоменав, добијат соодветни услови за студирање понатака. Председателот на Република Хрватска Зоран Милановиќ утре ќе престојува во официјална посета на Македонија. Предвидено е Милановиќ да има средба со својата домаќинка, председателката Гордана Силјановска-Давкова, како и со други македонски официјални представници. Скопската полиција ги известува граѓаните дека утре, поради официјалната посета на Милановиќ, единицата за безбедност на патниот сообраќај ќе превзема мерки за посебен режим на сообраќајот по сообраќајниците на поширокото централно подрачје на град Скопје. Тоа значи дека во време на движење на делегациите сообраќајот повремено ќе се запира на одредени сообраќајници. Полицијата апелира до сите граѓани и учесници во сообраќајот да се почитуваат наредбите кои што ќе ги издаваат полициските службеници. А собранието денеска ќе одржи 47-та, а потоа и продолжението на 34-та седница. На 47-та седница на дневен ред се вкупно 12 точки, меѓу кои предлогот на Левица за измени на кривичниот законник поднесен по скратена постапка кој предвидува удвојување на роковите за застарување на кривичните дела и воведување на незастарливост за кривични дела против службената должност. Пред пратениците ќе биде и предлогот за измени на законот за финансирање на политичките партии, како и уште 10 законски решенија, сите по скратена постапка. На 34-та седница пак треба да се гласа за повеќе точки кои претходно веќе беа разгледани од пратениците. Ги следиме денешните настани во собранието кои почнуваат во овој момент. Детали ќе имаме во следните информативни изданија.
Интензивна соработка меѓу двете министерства во областа на даночната политика и борбата со финансискиот криминал е договорена на средбата на министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска со турскиот министер за трезор и финансии Мехмет Шимшек, на која присуствува и директорите на УЈП и финансиската полиција во Турција. Даночните управи, како што е договорено на состанокот во Министерството за финансии на Турција, ќе работат на директна размена на информации за даночни ризици, заеднички даночни контроли и слични заеднички активности за мониторирање на активностите на поврзани даночни обврзници што може да влијаат врз плаќањето на даноците и во двете земји. Министерката потенцираше дека управата за јавни приходи игра значајна улога во прибирање на приходите во буџетот и дека се многу значајни сите активности и мерки што се превземаат, а се во насока на зголемување на ефикасноста во прибирањето на даночните приходи, како и примена на меѓународните искуства. Во организација на Катедрата за македонски јазик и Катедрата за македонска книжевност и култура на Филолошкиот факултет Блаже Коневски при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, денеска и утре се одржува меѓународна научна конференција Македонски јазик 80 години од кодификацијата. 60 научници, македонисти и слависти од земјави и од странство заеднички ќе чествуваат 80 годишнината од кодификацијата на македонскиот јазик. Во рамки на конференцијата ќе се одржи научниот собир млади македонисти на кои што традиционално учествуваат истражувачи од земјата и странство до 35 годишна возраст. Дирекцијата за радиациона сигурност одбележа 20 години од своето постоење. Станува збор за државно тело кое е задолжено за контрола на изложеноста на радиација и уредување на овој сектор преку издавање и контрола на лиценците за работа. Резултатите од минатата година ги соопшти директорот. Изминативе 20 години дирекцијата е регулаторно тело преку кое што се вадат лиценци и дозволи за работа на правни субјекти кои што вршат работа со јонизирачко зрачење и со отворени извори на радиација. Во делот на дирекцијата имаме и инспекцијски надзор. Покриена е целата територија на Република Македонија со инспекцијски надзор кој што врши контроли на сите правни субјекти кои што вршат дејност со јонизирачко зрачење. Пример, изминатата 2024 година издадени се вкупно 237 лиценции и дозволи на стоматолошки ординации, радиотерапија, радиациона рентген диагностика, нуклеарна медицина, производство на радиофармацевтици, како и индустријска радиографија. Во делот на инспекцијскиот надзор, дирекцијата врши контрола. Изминатата 2024 година има спроведено 151 редовна контрола, 22 вонредни контроли и 51 контролирана контрола, односно на веќе издадени дозволи. Нуркачкиот центар Амфора од Охрид викендов ќе реализира еколошката акција Охрид Еко 2025 за чистење на дното на Охридското езеро од цврст отпад. Десетици нуркачи од земјата и регионот во сабота на повеќе локации кај градското пристаниште, кај љубаништа, заливот на Коските, автокампот Градиште и кај Калишта ќе го чистат езерското дно од пластика, метал и секаков вид цврст отпад депониран во езерото. Целта на акцијата, што се организира веќе четврта година поред пред главната туристичка сезона, е заштита на биодиверзитетот, подигнување на свеста кај населението и зачувување на природната убавина на езерото, велат од Нуркачкиот центар.